Сточарите не се задоволни од новите субвенции за млеко кои ќе им бидат исплакени за периодот октомври, лани до септември, оваа година. Согласно уредбата за директно плакење за секој литар предадено млеко на овластен преработувач, тие ќе добијат по 3,5 денари за кравјо и по 4,5 денари за овчо и козјо млеко. Зошто државната помош на сточарите им е малку и овој пат? Тоа имаме големи трошкови ние. Големи трошкови, а не може да се покриеме. И па за храна, овчари, пак имаш храна, концентрати за купување, се, нафта, се трошиме ние фактички, се тако, многу работи. Според сточарите, досега државата за нив требаше да направи многу повеќе и да ги следи трошоците кои се во постојан пораст, а реалната помош би требало да биде следна. Оно е најреално испод 50-60 денари овчно млеко да не е. Од 55 до 60 денари литро млеко. Едно кило сок е, што се вика едно кило вода, и е 40 денари 50. Ето. Значи, а литро млеко, додека да дојдеш до литро млеко, тоа е голема процедура, многу голема трошка и многу голема мака. Но сточарите во Зијан не ги става само цената на млекото. За нив иста грижа се и јагњињата, кои лани им останаа повеќе од планираното, а од мисла главата веќе ги боли и што ќе биде со јагњињата од оваа година. Доаѓа Великденскиот откуп, а во моментов не се знае ниту каде, ниту колку, ниту кој ќе ги откупува.